Општина Кочани сака да ги искористи последните денови од оваа година за да продаде уште 22 градежни плацеви за изградба на куќи и објекти за мало стопанство. Веќе тече 19-тата објава за пријавување на електронското наддавање за купување на парцелите, при што заинтересираните ќе можат да се пријават за 16 плацеви за изградба на објекти за индивидуално домување и шест за лесна индустрија и малостопански објекти. Две од парцелите за куќи се во местноста Прокарка и се со површина од 608, односно 627 метри квадратни. Почетната цена за нив е 583 денари од квадрат, а минималниот праг за наддавање е 60 денари. Тие се со компатибилна намена, односно, освен за домување, во нив е предвиден и простор за комерцијална употреба. Останатите плацеви се на улиците Ѓорче Петров, Стевка Тасева, Крум Вранински, Илјо Андонов и Мишо Арсов во Кочани и два плаца во Оризари на улицата Асном. Тие се со различна површина што се движи од 290 до 490 метри квадратни, додека почетната цена за сите изнесува 61 денар за квадрат. Парцелите за лесна индустрија и мало стопанство пак се наоѓаат во локалитетот Драчевик и се со површина од 620 до 1540 метри квадратни. И за нив почетната цена изнесува 61 денар за квадрат. Пријавувањето за учество на лицитацијата за купување плац за изградба на куќа трае до 31 декември, додека за плацевите за малостопански објекти е до 9 јануари идната година. Наддавањето за парцелите за индивидуално домување ќе се одржи на 8, 9 и 12, додека за парцелите за малостопанство на 15 јануари.